Јавното обвинителство од Струмица го превзеде случајот за расветлување и документирање на кривично-правниот настан со елементи на кривично дело криумчарење на мигранти. Имено во текот на вчерашниот ден се случи сообраќајна несреќа на самиот влез во Струмица. Македонски државјанин, управувајќи патничко моторно возило, ја изгубил контролата на управување над возилото и излетал од патот, удирајќи во столп од улично осветлување. При вршење на увид на лице место за случајната сообраќајна незгода, констатирано е дека патниците во возилото се шест мигранти, со што е утврдено сторено кривично дело криумчарење на мигранти, за кое Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција поведе и постапка. Мигрантите и возачот се здобиле со телесни повреди и веднаш биле пренесени во Општа болница во Струмица. Лекарите кои ги примиле велат дека тројца од нив се со потешки повреди, а и останатите, од кои една е жена. Тие веднаш се пренесени на Клинички центар во Скопје, а Јавното обвинителство соопштува дека во тек е и вршење на распит на мигрантите, учесници во сообраќајната несреќа.